Големо признание дојде од младинската фудбалска репрезентација за талентираниот кочански фудбалер Јован Манев, кој е дел од играчкиот погон на второлига Шото Согово. Иако со неполни 17 години, Манев е стандарден правотимец на нашиот клуб, а деновиве е повикан и во селекцијата на Македонија за играчи до 17 години од страна на селекторот Горан Станики. Добрата игра на нашиот фудбалер, што тој ја прикажа на подготвителните, куп и првенствените натпревари, очигледно дека не останала незабележана. Манев е во комбинација за пријателските средби против Кипар, закажани за 12 и 14 септември. Со оглед на нивото на квалитет што го има нашата млада репрезентација, се очекува добра игра и позитивен резултат. Натпреварите против Кипар ќе се играат на тренинг центарот Петар Милошевски во Скопје и ќе бидат дополнителна можност за проверка на сите фудбалери кои се дел од националниот тим. Инаку, облекувањето на репрезентативниот дрес е големо признание за младиот фудбалер Манев, но во исто време и за кочанскиот второлигаш Осогово, чиј играч подолг период досега не беше повикан да биде дел од националната селекција. Очекуваме Манев да ја оправда довербата на селекторот и да остане во редовите на најдобрите, со шанси еден ден да биде дел и од сениорската репрезентација на Македонија.